Всі біло, едно глувче. Мало, мало глувче. Всі живіло со своєто семейство в едно глувчого дубка. Глувчето растело, растело і дошло време, де излегува от дувлото і плашливо да се запознава со светот. Постојано ги имало на ум зборовите на мајка си, дека не треба да им се приближува на оние кои не ги познава. Еден ден се вратило дома сето исплашено. Срцето му биело толку силно, што мислело дека ќе му препукне. «Мамо, мамо, колку се исплашив!» рекло вознемирано. «Та знаеш само какви две големи и необични животни видов додека се шетав зад нашава куќа!» «Смири се, сине!» го тешала мајка му. «Земи здив и полека раскажи ми кои се тие две чудни и големи животни!» «Не знам кои се! Прв пат ги видов!» «Едното беше многу чудно!» почна да раскажува глувчето. «На главата имаше црвена шапка со висока пуфка. Постојано удираше и мафташе со рацете, како да ми се заканува и сака да ме исплаши. Дури и подскокнуваше и силно викаше „Кукурику!“ Наместо опашка имаше вистински сноп од разнобојни пердови, а главата ја држеше високо, надуено и не ни сакаше да ме погледне. Мајката глувчица го ислушала своето синче, малото глувче, па го подучила. «Не плаши се од него, тоа е петел. Тоа е страшен само на прв поглед. Ниту има лоша душа, ниту пак ќе ти направи нешто лошо. А кажи ми, како изгледаше другото животно?» Глувчето милозливо се насмевнало, па одговорило: «Другото, мамо, беше многу убаво, со меко и мазно крзно. Со долга бушава опашка. Ме гледаше толку милно со своите крупни зелени очи, што за малку ќе му се стрча во преградка. Колку нежно правеше мјау! Добро што не си го направило тоа, зашто тоа била мачка!» му рекла мајката глувчица на малото глувче. «Иако изгледа толку милна, таа е нашиот најголем непријател. Подмолна е и измамничка. Запомни, сине, изгледот често може да те излаже. Само ако добро ги познаваш другите, ќе можеш да избереш со кого да се дружиш и кој да ти биде пријател.» Ова треба да го запомниме.